Од 10 до 23 септември во општина Ѓорче Петров ќе се одржи манифестацијата Звуците на културата, која првпат годинава за посетителите ќе понуди многу интересни, но и несекојдневни содржини од повеќе сфери и за сите возрасти. Програмата, која изобилува со културни, музички и спортски настани, стартува овој понеделник со отварање на спортската манифестација во мал фудбал ГГ Куп, која после долги години се враќа на игралиштето во Основното училиште Страшо Пинџур. Воедно, во рамки на тие десетина дена, предвидени за незаборавни моменти во Ѓорче Петров, на 20 септември ќе биде одбележан и патрониот празник на општината. Македонски познати музички бендови и изведувачи, базар, културни и спортски игри, работилници за деца, театарски претстави, хуманитарна акција, кинопроекција на отворено, како и катче за вдомување и помош на бездомни животни, ракотворби, баскер перформанси, како и презентација на храна и пијалоци од локални производители, е само дел од она што ќе може да се види и слушне во Ѓорче Петров во средината на месецов. Културните и спортските манифестации предвидено е да се одржуваат на игралиштето во училиштето Страшо Пинџур и во Реонскиот парк во Ѓорче Петров.